Изборните официални лица во САД треба да се подготват за големиот настан, изборниот ден 2020-та, кога милиони граѓани ќе одлучат кој ќе биде следниот председател на државата. Годинава начинот на гласање е голем предизвик поради пандемијата, а за повеќето сојузни држави решението е да се гласа по пошта. Ако предпоставиме дека меѓу 65 и 75% од гласовите ќе дојдат по пошта, тоа значи дека на тој начин ќе гласаат 90 до 105 милиони граѓани, што е значително голем број. Секако постојат бројни логистички и безбедносни предизвици при гласањето по пошта, како регистрирањето на гласачите и обезбедување на точното гласачко лифче. Сме слушнале за ситуации дека празни гласачки лифчиња биле испраќани, но тоа едноставно не е точно. Граѓаните добиваат гласачко лифче, испечатено за регионот каде што живеат, со шифрирани податоци поврзани со регистрацијата на гласачот. Откако ќе се гласа? Лифчето се испраќа по пошта или се остава во специјален центар за собирање на гласачките лифчиња. Тогаш почнува да работи изборниот софтвер на сојузната држава. Се прават дигитални фотографии од надворешниот дел на гласачкото лифче, со цел да се види дали подписот на лицето се совпаѓа со подписот кој постои во системот. Потоа се скенираат гласачките лифчиња и почнува броењето. Какви било грешки? Например, ако не достига подпис или ако тој е погрешен, се испраќаат на разгледување кај специјален тим за таа намена. Гласачите можат да го следат патот на лифчето, исто како што ги следат пакетите кои ги испраќаат по пошта или преку порака или преку апликација за изборите. Процесот е анонимен. Пликот е одвоен од гласачкото лифче кога се брои. Личните податоци на гласачите се одвоени, што е клучен чекор во заштитата на приватноста на граѓаните при гласање. Но гласањето по пошта не е решение, бидејќи не секогаш им се брои гласот на сите што гласаат. Или гласачките лифчиња ќе стигнат предоцна, или уште поважно, гласачот нема да го подпише пликот, а понекогаш и самите подписи се разликуваат. Сепак оваа година, сојузните држави го продолжија рокот за гласање по пошта. Окрузите мора да ги контактираат гласачите, со цел да го проверат нивниот подпис доколку се појави проблем. Во трка со времето, лицата кои работат на изборите сега ја проверуваат регистрацијата на гласачите и испраќаат информации како да се гласа по пошта, предупредувајќи дека крајните изборни резултати може нема да се знаат со недели потоа.